Кажете ми кога било општеството македонско на ваков начин отворено, за да разговараме на милион теми кои што се круцијални за граѓаните на оваа земја. Кажете ми еден период. Јас ќе ви кажам. Може да ви кажам. Да ме побиете со тоа дали е разликата голема. Ќе ви кажам. Од тоа што беше и што е денес. Кога Македонија стана самостојна држава, тогаш јас бев во еден период потпретседател на Лига за демократија, што беше нешто многу слична партија по ставови и по идеи како што е сега твоја. И тогаш имаше една афера за купување на Тойоти на неколку високи функционери, меѓу кои премиерот Ќусев, Тойоти кои што чинеле реално 12.000 марки, они ги имаа купено за 7.000 марки. Јас и тогашната Лига за демократија му го извадивме џигерот на Ќусев за злоупотребата, и тоа имаше купено од Македонија Табак, што беше тогаш со општествен капитал уште фирма, дека купил Тойота наместо 12.000 марки за 7.000 марки. После неколку извесен период, премиерот Ќусев ме повика и ми понуди министерско место во неговата влада.